До крајот на оваа недела се очекува да биде завршена тековната фаза од реконструкцијата на патот Битола – Новаци. Градежните активности се во тек и во следните неколку денови се очекува да биде поставен и првиот асфалтен слој. Денеска во увид на градежните активности беа министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски и директорот на јавното претпријатие за државни патишта Александар Стојанов. Очекуваме во следниве 4 до 5 дена, ако послужи времето секако, ќе завршиме со првиот слој асфалт, што ќе се овозможи да имаме безбедно патување и да немаме овие гужви, пошто се работи за еден многу оптеретен пат, сите работници во Рек Битола, сите вработени го поминуваат овој пат за да стигнат до своите работни места. Значи, се работи за рехабилитација на околу 960 метра, беше потполно изваден долниот слој на патот, значи тампонот, постелицата, што би се рекло, и сега сме веќе во една завршна фаза кога веќе треба да поставуваме асфалт. Се работи за инвестиција околу 25 милиони денари. Овој патен правец беше оштетен од поплавите кои го зафатија овој регион минатата година, а исто така беше и пресечен, со што се спречи настанување на поголема штета во регионот. Сето ова наскоро ќе биде целосно завршено. Реконструкцијата на оваа делница е од големо значење за двете општини.